Она што поприлично сигурно кај нас е дека претседателот, тоест јас, ќе бидам во четврта изборна единица. Тоа е мојот дом, јас живеам во Струмица, заедно со децата, со сопругата, семејството мое. Ова е мојот регион, Дојран, Валандово, Богданци, се до Прилеп, до Могила Новаци, Кривогаштани, Кукуречани, целиот тој дел и на југот, југоистокот према Радовиш, Конче, како општини. Секако се бара вториот носител, дамата, кој што ќе биде во оваа изборна единица. Веројатно ќе биде од другата страна на регионот, Прилепскиот регион, така ги гледаме работите и сме стигнати до тука. Анализите следната недела следуваат, од недела вечер сум веќе во Скопје, тоа од утре вечер, за да можеме да ги видиме првите селекции кои што ги прават меѓународните и домашните групи во Социјалдемократскиот сојуз во моментот, за да можеме да продолжиме веќе на утврдување на оние региони или листи каде што веќе имаме примарна селекција. Очекуваме до вторник, среда да стигнат и анкетите кои што се истражуваат, за да можеме навистина да донесеме максимално мудри одлуки. Ние испративме пораката дека сакаме да склучиме коалиција со сите, да соработуваме со сите, со некои уште пред изборите, со некои после изборите, освен со вакво ВМРО-ДПМНЕ на чело со Христијан Мицковски. Секако, државата и треба соработка на сите политички фактори да застанат позади неа, заради тоа што, како што рековме, еве, НАТО, ЕУ завршено, Грција, Бугарија, проблемите се решени, останува да работиме на економијата,